Во кое својство? Во сведок. Во сведок. Адвокат требаше како сведок? Па тоа не е забрането, можам да одам. Јас имам правни консултанти секој пат. Признавте дека имало комуникација помеѓу Камчев и вас. Дали е тоа вашиот глас што го слушнавме кога му велите на господинот Камчев дека сѐ ќе биде во ред? Мора да бидете стрпливи за тоа, тоа не може сега. Не смеам да го кажам тоа, бидејќи ова е истрага, треба да знаете и мислам и тоа е општо познато дека во истрага не се споделуваат информации. Ќе има веројатно, се надевам дека ќе има судење, каде што ќе бидете присутни исто. Ќе се гледаме, се работи за два мои телефони, за два мои телефони кои сум ги користела. И двата се одземени и се на анализа во обвинителството. Но не се одземени кога се побарани, се одземени откако се форматирани. Не, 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 не. Не, тоа е трет телефон. Тоа е трет телефон што е изгубен. Така. Дали очекувате да се прошири истрагата и на вас? Не знам што да прашам. Не знам што да кажам, тоа треба да ја прашате обвинителката. Дали чувствувате вина? Јас не. А Јанева, дали знаете каде е Гоце Камчев? Не. Сепак е уште осомничен тој во истрага. Да. Јанева, зошто сте предложиле да има спогодбено за Империја? Не си на распит. Тоа веќе јавно го објави. Осомничените да не одговараат, туку само да ги вратат парите. Тоа има време и кога ќе се објасни. Дали има инволвирано некој политичар во овој случај? Дали знаете? Не знам, не знам.